Не постои друга земја во светот во која што премиерот на онаков ноншалантен и лаконски начин се откажува од идентитетот и од придавката за која што се бореле и илјадници македонци и го дале својот живот македонски. Зоран Заев беше тој кој што гарантираше дека придавката македонски е загарантирана за македонска влада, македонски јазик, за македонска историја. Вчерашното интервју дознавме дека Зоран Заев таа придавка македонска ја ставил на маса во преговорите со Бугарија.